Со декларацијата ја потврдуваме желбата за зајакнување на односите во сите сфери, во дух на отвореност и доверба, меѓусобно почитување и разбирање. Ја нагласуваме важноста на добрососедските односи и активната регионална соработка како основа за трајна стабилност и безбедност во југоисточна Европа. Убедени сме дека перспективата за членство на Република Македонија во Европската Унија и НАТО продолжува да биде главен двигател на реформите што водат до трајно утврдување просперитет и стабилност. Во таа насока, одлучивме да ја надградиме соработката, насочена кон успешна подготовка на Република Македонија за пристапување во Европската Унија и НАТО. И ја потврдуваме важноста за напредокот во пристапниот процес на Република Македонија за време на предстојното председавање на Република Бугарија со Советот на Европската Унија. Сега е моментот да се искористи бугарското председателство, потоа и австриското, и романското и хрватското. За две години темата Западен Балкан не само да добие внимание од сите наши колеги во Европа, но и реално да се придвижи нанапред. Убеден сум дека за не повеќе од 2-3 месеци ќе успееме да го намалиме роамингот и луѓето на двете страни да можат мирно да зборуваат,